start with Vi blagodaram me vašito vreme I za prijemot vo prekasnata Republika Macedonia. Thank you very much for your time, being here in your beautiful country, the Republic of Macedonia. European Times is here to produce a follow-up economic investment report on Macedonia to highlight the developments that are going on in Macedonia and to showcase the business and investment potential that the country has to offer in order to inform our 2.5 million readers across the globe. So it's an honor to sitting here with you, Your Excellency, being the President of Macedonia, elected in 2009, re-elected in April last year, so your second term in office as being the President of the Republic of Macedonia. So if you can please start with giving us a brief introduction of yourself and as well of the presidency of the Republic of Macedonia. Да се види председател на држава е голема чест, но и огромна одговорност. Јас потекнувам од академската заедница, бев универзитетски професор, така што од една атмосфера, во академска атмосфера, доаѓам во политиката и тоа на во балкански услови. Четврт председател сум од независноста на Република Македонија, избран од граѓаните и затоа настојував обувањето на мојата функција да е секогаш близу до граѓаните. Секој пат да сум близу до сите оние настани и активности кои се преземени од граѓаните. Ги имам посетено речи за сите населени места во Македонија. Мојот кабинет е отворен за илјадници граѓани кои биле и доаѓале во кабинетот, но да ја доближам институцијата, председател до граѓаните, ги имам отворени и народните канцелари, каде граѓаните може да комуницират со мојот кабинет и да укажуваат на сето она што тие го имаат во својот секојдневен живот и сите оние предизвици со кои се соочуваат. You are promoting the Republic of Macedonia as a model of multi-ethnic society, Pax Europea, as you are mentioning it. How would you describe Macedonia to our 2.5 million readers? Typical Macedonia. Па Македонија е на Балканот, на еден простор како што е Балканот, во нејзиниот централен дел, кој има многу историја на малку географија. Има многу природни убавини, има многу нешта кои се специфични за овој дел од Балканот. Има прекрасни планини, долини, реки, езера и има многу наследство од сето она што се случувало на овој простор. Македонија е земја на крстопат. Низ нашиот простор со векови проаѓале патиштата кои оделе од исток кон запад, но и од север кон југ. И тие крстопатот на тие патишта е на просторот на Македонија и затоа создале поинаков амбиент. И тука има влијание на многу култури, многу религии. И затоа таа мултиетничност која е наследство од живењето од империите создала во Македонија еден посебен модел, модел на интеграција без асимилација. Модел во кој ја нема традицијата на толеранција на различитоста, туку имаме традицијата на почитта кон различитоста. Да се почитува другиот со сите негови наследства, традиции, обичаи и култури. По тоа е специфична Македонија. И тоа создава кај луѓето чувство на гостопримливост, на отвореност и на атмосфера во која можете да почувствувате таа приемчивост на другите и да се почитуваат другите. And the next question, could you please elaborate on some crucial and major developments and achievements within the Republic of Macedonia in the last years? Па Македонија својата независност ја стекна по распадот на Југославија. 24 години сме независна држава и која се обидуваме да изградиме свој автентичен амбиент и во економијата и политиката и во сите аспекти на животот. Бидејќи, кога сме биле во Југославија, нашата економија била проектирана за пазарите во Југославија и социјалистичките земји. Па по распадот на Југославија и на земјите од истокот, моравме да се прилагодуваме на новиот амбиент и затоа имавме мачна транзиција кон слободниот пазар и создавање економија прилагодена за новиот амбиент и новите услови. Исто така демократијата во социјализмот, народната демократија,
мораше се прилагодува на условите кога наши стратешки цели се ги поставивме да сме членка во НАТО и во Европската унија. Значи мораше да ги совладуваме европските критериуми, стандарди и принципи. Така што на тој пат кон демократијата и на европеизацијата и слободниот пазар, како и секоја земја која била во социјализмот, имавме трауми, негативни периоди, периоди на намачна транзиција. И освен тоа, за разлика од другите земји кои многу лесно го совладаа сето тоа, ние имаме една бариера која се уште не премостива, тоа е оспорувањето на нашето име од нашиот јужен сосед кој не блокира во остварување на нашите стратешки цели да бидеме членка на НАТО и на Европската унија. Меѓутоа постигнато е многу и во такви услови, услови на блокада, имаме економија која има раст, која забележува раст на економијата и особено на, на странските инвестиции кои се присутни во последните години, како резултат на сето она што беше преземено од нашата влада. Многу реформи, многу законски измени, создавање поволна бизнес клима, тоа ја прави Македонија привлечна за многу странски инвеститори кои од нивното досегашно искуство е приливот на други странски инвеститори. Значи, позитивните примери секаде се присутни и така и во економијата. Во политиката, знаете, мултиетничките демократи многу тешко се справуваат со, со демократијата. Но македонскиот модел е инклузивен, ги вклучува сите во демократијата и така што и нашите политички партии се на етничка основа, се промовираат сето она што тие го имаат како интерес од нивните избирачи и преку нашиот Охридски договор, кој е наша специфичност, кој е дел од нашиот устав, ја промовираме таа мултиетничка демократија во која не се оди така едноставно и лесно, но сме позитивен пример од тој аспект. Многу богати држави, особено на Западот, многу тешко се справуваат со етничката политика, која внесува многу емоции, внесува многу прашања од идентитетот во политиката, кои многу тешко се решаваат. Но моделот кој сме го создале, кој е наш автентичен, дава резултати. Постава на некој начин примери за, за земјите во Европската унија како да се справуваат со различни идентитети, етнички прашања во политиката, јазични прашања. И тоа е она што ја одликува Македонија. According to the European Commission, Macedonia has a GDP growth of 4.1% in the first three quarters of 2014. That makes Macedonia one of the most fast-growing countries within Europe. During our interview with Prime Minister Gruevski, he mentioned as well that one of the main priorities of the Republic of Macedonia is the economic progress of the country and attract more foreign direct investment, FDI. The European Times is here to help Macedonia with this, to attract more business investors to the country. How important do you feel it is for the further growth and economic growth of Macedonia to attract those foreign direct investors? Сите реформи што се прават и во образованието, и во администрацијата, е прилагодување и излагување во пресрет на барањата на странските инвеститори. И не радува тоа што, што имаме примери каде, каде се потенцираат и во другите земји, што веќе соседните земји настојуваат ова што го прави Македонија да го применат и кај нив. На тој начин доаѓа и, и меѓу населението да се променат навиките, бидејќи нашите генерации, например, не беа навикнати на слободниот пазар. Беа, социјалистичките економии беа поинако поставени. Странските инвеститори носат поинаков менталитет, барат поинаква менеджерска структура, барат профили на кадри кои се ориентирани кон слободните пазари. И тоа го менува амбиентот и кај нашите фирми. Нашите фирми кои ги имаме, успешните фирми, се прилагодуваат и ги користат искуствата од странските инвеститори да се прилагодат и тие да бидат конкурентни. Така што тоа е едно, еден позитивен тренд и учење преку работа, учење преку позитивни примери. И на, од тој аспект Македонија во сферата на економијата и она што е постигнато е веќе модел, успешен модел
и за нашиот регион. In addition to that, according to the World Bank's Doing Business report, Macedonia has been ranked as third best place to start a business in within the world. So can you please elaborate on the business and investment climate here in Macedonia? Па бизнисот е како вода. Бара да оди удоле и без препреки, без бариери. Водата не се качува угоре. Значи, ако имате вие многу административни бариери, ако имате многу процедури при барање дозволи, отварање на фирми, ќе си најде бизнисот земја каде што има многу поповолни услови. Така што и тоа е и нашиот амбиент. Затоа се е направено за да со помалку бариери, со помалку пречки, со се дојде до отварање на бизнис, на промовирање на бизнис. И токму ради тоа сите оние што ги водат рангирањата на земјите го наоѓаат тоа како модел кој е македонски, кој е поволен и кој е применуван и во други земји. Но освен тоа не е само да дојдете да инвестирате во земјата. Вам исто така ви надостасува кога водите бизнес да имате и амбиент за тој бизнес, да имате значи луѓето да се задоволни со платите што им ги давате, условите кои ги имат при работа, но и самите бизнисмени кога доаѓаат од други земји ја чувствуваат македонската гостопримливост. Го чувствуваат она што Македонија го има како свој најголем капитал, а тоа се луѓето од Македонија. Луѓето од Македонија се навикнати да бидат отворени и да нудат секој пат пријателства и контакти. Тоа делува и на бизнисмените да ги покануваат своите партнери или да зборуваат со позитивни оцени за тоа како се води бизнис во Македонија. А со само за тоа што сме блиску до другите пазари, Македонија блиско до преку Грција до Егејското море, преку Албанија до Јатранското, Јонското море, преку Бугарија до Црното море и инфраструктурата што ја имаме, патиштата, железницата и тоа што се инвестира во нови автопатишта, во нова инфраструктура, градење и новиот реновираниот аеродром во Скопје, во Охрид и нудењето на оние услови што им се необходни на бизнисмен за да почнат бизнис. Ефтина парцела, ефтино земјиште, пристап до енергија, пристап до она што е поволно за бизнисот, ги прави сите овие услови и што е рангирана поради тоа Македонија толку високо на сите тие листи каде се третира. Какви се оценки за да се почне и да се води бизнис? Regarding your presidency, could you please elaborate on some projects under your presidency, such as the School for Young Leaders, Best Young Scientist Award, and the Spiritual Dialogues? Па кога еден универзитетски професор ќе влезе во политика, што би направил ако не своја школа? Така и ја создадов, иницирав школата за млади лидери, која ова година по шести пат ќе се организира. Многу сме горди на тој проект, јас и целиот мој кабинет, затоа што преку таа школа се едуцираат млади, најспособни луѓе од Македонија на сите оние вештини што се необходни да се биде водач, да се биде лидер. Значи, тоа не е политичка школа, не е школа за политичари, тоа е школа за млади луѓе да знаат да предводат, да создаваат тимови, да носат одлуки и да преземаат одговорност. Бидејќи лидери ни се необходни не само во политика, необходни ни се во бизнисот, во културата, во спортот, во образованието, во невладените организации. Секаде ни се необходни луѓе кои знаат да мотивираат, да иницираат, да инспирираат. Така што тие млади луѓе меѓу себе комуницираат и се солидарни, си помагаат меѓу себе. Ме радува што они само иницијативно создадоа своја алумни асоцијација во која учествуваат во нивни проекти, учествуваат во наоѓање на средства за да, бидејќи целата школа ја финансира бизнис заедницата, нема во неа удел од буџет, од државниот буџет. Целата школа е финансирана од бизнис заедницата и затоа со контакт со успешните фирми, успешните компании, го создадовме овој проект кој е на некој начин влог во иднината. Македонија да има лидери, менеджери, луѓе кои ќе знаат да ги водат процесите и проектите кои се необходни за развојот на Македонија.
Друг проект е наградата за млад научник. Имаме многу млади луѓе кои многу постигнале со свој ум и свој труд, меѓутоа не се присутни во јавноста. Јавноста не знае за нив, затоа што некој пат и медиумите не се многу интересираат да промовираат такви позитивни поединци кои успеале во животот и кои достигнале постигнувања кои се равни на глобално ниво, може да ги мерите на глобални рамки. И преку оваа награда ги потикнуваме тие млади луѓе и ги промовираме во јавноста како позитивни примери, дека можат да успеат во живот, да достигнат нешто што е равно на ниво на многу развиени земји. Духовните диалози произлегуваат од нашата автентичност, нашиот амбиент, бидејќи, освен што сме мултиетничка, ние сме и мултирелигиозна земја, и во која религиите постојано меѓу себе се почитувале, се надополнувале и она што актуелно се случува во Европа, во Блискиот Исток, ова создавање на нови стереотипи, создавање на генерализација на одредени прашања од сферата на религијата, и нас не погодува, и затоа имаме необходност меѓу себе религиите да комуницираат, да се надополнуваат, бидејќи има многу религии, но една вера, вера во Бога. Така што верниците меѓу себе се почитуваат и така и на некој начин почне и мојот прв мандат, кога ги собрав сите верски лидери и имавме заедничка средба за кој разговаравме и за нивниот удел во тоа да Македонија биде пример за почитта меѓу религиите, меѓу себе. И тоа е на некој начин наша специфичност, наша традиција, но и модел за војднината, затоа што исклучивоста не води кон никаде. Мора да работиме на вклучување, но вклучување не само во институции, туку и во себе. Во себе да го чувствуваме другиот како близок, како човек кој само има поинаква религија, меѓутоа и тој е човек и има вера. Вера во Бога и вера во нешто убаво, нешто што е ги сплотува и им помага на луѓето, а не дека е непријател или дека има поинакви сваќања и поинакви. Така што Македонија била и останала пример за токму таа религиозна почит и затоа сме организатори на светски конференции за диалог меѓу цивилизациите. Многу верски лидери од светот доаѓаат во Македонија на тие светски конференции и разменуваат и споделуваат искуства и она што е необходно во денешниот свет во кој се чувствува потреба од таа духовност. Бидејќи луѓето се премногу отујени, луѓето премногу се посветени само на себе, не ги познаваат навиките и обичаите на другите, како што го имале тоа нашите предци. И преку овие духовни диалози ги обновуваме тие традиции да луѓето меѓусебно се почитуваат. Macedonia is known as the birthplace of the Cyrillic script and the cradle of the Slavic culture, known as the country of sacred mysteries and unique beauties. So if you could please elaborate on the role and the importance of culture, identity and history within the Republic of Macedonia. Ви кажа, кога сте земја на крстопат, имате влијание од многу кои доаѓаат, проаѓаат, остануваат и таа интеракција на тоа што постои и тоа што доаѓа, создава специфична култура. Култура која е резултат на различни влијанија. Например, Македонија е препознатлива по многу своји културни, да ги кажеме, манифестации, но и културни достигнувања. Од секогаш тука се негувало традицијата на убавиот збор, така да затоа имаме во Македонија Струшки вечери на поезијата, кој е светски фестивал, уникатен фестивал на поезијата. Имаме Охридско лето, каде што доаѓаат врвни музичари, кои заедно со нашите музичари имаат врвни достигнувања во сферата на музиката, во сферата на уметноста, во сферата на... Во секој поглед, затоа што тоа е резултат кога ова население со векови била под туѓа власт. Тука била Византија 1000 години, Отоманска империја 500 години, кралството на Србите, на Словените, па и Кралевината Југославија ист период. Сето тоа довело да луѓето се чувствувале дека биле телесно поробени, но духовно биле слободни. И затоа имаме
фреско сликарство кое зрачи со мисла кое резултат на продуховеност и на слободен ум. Вие можете телото да го блокирате на човек, да го поробите, но духот не можете. И затоа таа наша култура е со таа наша специфичност, бидејќи генерации и генерации луѓе се ослободувале преку нивните творби, нивното творештво, преку нивната култура. И тоа има длабоки траги. И по тоа и Македонија е препознатлива. Нашиот фолклор е препознатлив со своите специфични ритми. Нашето фреско сликарство од Византија е познато по тоа што ние уште пред Ренесансата во 11 век тука нашите зографи цртале чувства на светците, што било ерез во христијанството. Но потоа нашите обичаи се дел од влијанието од истокот. Многу традиции кои не се познати во Западна Европа, ние ги имаме како резултат на тоа што тука бил, например, патот Вие Игнација, кој 20 и неколку векови бил дел од патот на свилата. Многу работи од истокот преку нашиот простор оделе кон запад. Преку Вие Игнација оделе сите што оделе на Божји гроб во Јерусалим. Сите христијани оделе по тој пат и на трагите на тој пат се места како што е Охрид, например, место каде што ве занемува од убавина, кај што се вели, каде што Господ кој давал не гледал, све дал, Божија убавина, но и она што човек го создал, место со 365 цркви и манастири. И имате Битола на тој пат, на това место каде што уште од антиката е создадена културата на почитта. Значи, имаме многу историски места од сите епохи, од сите периоди на човековата историја, на нашето тло имаме такви места. Кокино, една рангирана според НАСА на четврто место во светот како обсерваторија, создадена уште во неолитот. Имаме навистина богат неолит, особено колекцијата на дамите од неолитот ја имате во Македонија, најголемата збирка за од периодот неолитот, од антиката има многу траги од античките цивилизации на нашиот простор. И од античка Македонија, и од античкиот Рим, градови кои биле центри на овој регион, бидејќи тука биле и патиштата кои морале да се обезбедуваат. Од Византија и период на рано христијанството имаме неверојатни храмови. Од период на Отоманската империја имаме исто така и храмови и објекти кои се вредни за почит. Например, Шарената джамија во Тетово е нешто што е несвојствено за други делови од тогашната Отоманска империја. Тоа создало да тука се раѓаат големи луѓе. Големи луѓе од сите епохи на човештвото. На 20 километри од ова место е, например, родното место на последниот римски, а прв византиски император, Јустинијан. Ја имаме уште Артур Еван, за тоа пишувано и нашите археолози го имаме откриена во селото Таур, неговата летна резиденција. Многу императори на Византија потекнувале од овој простор. Исто така, многу владетели во Отоманската империја потекнувале од овој простор. Многу познати луѓе кои влијаеле на историјата се од овој простор. И тоа не прави особено горди, затоа што во денешно време сето тоа ние можеме да го постигнуваме ако се надпреваруваме по добрина. Тоа е една од поуките и заветите што ни е оставил Свети Климент. Така што и моите пораки кога ги упатувам до младите луѓе, до луѓето кои не ја познават Македонија, дека Македонија мора да е височина, да достигнуваме највисоки стандарди, највисоки критериуми, највисоки принципи, да бидеме добри по тоа што сме како луѓе, како луѓе кои живеат на еден немирен простор во Европа. Балканот секој пат бил синоним за места каде што има многу конфликти, многу крв, има многу војни. Само во 20-тиот век видете со што се соочи Балканот. Распадот на
Отоманската империја, распадот на Австро-Унгарија, две балкански војни, две светски војни, студената војна, па распадот на Југославија. Сето тоа е дел од кодот на секој што живее на Балкан. И затоа луѓето од Балканот сакат мир. И затоа Европа за Балканот е мир пред се. Бидејќи Европа како мировен проект е она сила што на луѓето им дава мотив да одат во нешто што е подобро, повозвишено, а тоа е да се живее во мир. Оти ги имаме сите травми, во секое семејство на Балканот имате травми од сите овие војни, од сите тие конфликти, од сето тоа присуство на странски војски на овој простор. И затоа кон Европа сите ние гледаме како мир, нешто што ни е неопходно за да можат нашите идни поколенија да ги чувствуваат благодетите што ги имале многу генерации што живееле во мир и во благосостојба. Така што на тоа влијае културата на народот. Оти вие можете да ја менувате идеологијата, може да ги менувате институциите, можете да менувате многу нешто во човекот живот, но географијата останува непроменета. А на Балканот географијата ја создава историјата. Оти имаме многу непроодни предели, високи планини, реки, езера, кои луѓето ги држеле во мали заедници. И тие мали заедници морале да бидат хомогени и создавале представи за другиот како нешто што е непријател, некој што не е добронамерен. Но кога доаѓали империи, водачи, лидери, кои го отварале просторот, тогаш Балканот живеел во мир. Токму тоа е она што може Европа да го направи за нашиот регион. Затоа што Европската Унија се уште не е Европа. Кога ќе биде Балкан дел од Европската Унија, тогаш може Европската Унија да биде Европа. И токму тоа е она што е желба на сите што живеат на овој простор. Не Европа како место каде што се постигнува благосостојба, добар живот. Не, пред се Европа за овој простор е мир и просперитет. Мир кој носи кај луѓето известност, да можат да ја планират иднината за себе и за своите деца. Macedonia is often known as one of the most friendly countries within the Balkan region, within Europe, very friendly and warm people. Can you please comment on this? По тоа сме познати и затоа се вели дека има една мудрост за македонските луѓе и луѓето што живеат во Македонија, дека во Македонија првиот пат се доаѓа случајно, а вториот пат се доаѓа поради првиот пат, а третиот пат се доаѓа од навика. Ја не сум сретнал некој да бил само еднаш или два пати во Македонија. Кој ќе дојде еднаш во Македонија постојано и постојано доаѓа, токму поради луѓето во Македонија, нивната гостолјубивост, приемчивост, отвореност и желба за комуникација, но и за добри дела. Сите добронамерници во Македонија доаѓале, а некои останувале да живеат во Македонија. Имаме примери, например, кои може да се спомне, например, во светот постојат погрешни представи за нашите односи со соседите што ги имаме. Например, поради проблемот со името за односите меѓу Македонија и Грција. Но ретко кој знае дека најславниот грк, гркот Зорба, последните 20 години од животот ги поминал во Скопје. И неговиот гроб и ден денес му е на централните гробишта во Скопје. Значи, такви луѓе низ историјата има многу. Уметници доаѓале, творели и останувале во Македонија. Токму поради тоа што го нуди овој неповторлив амбиент на многу убавина, многу природни богатства и на многу луѓе кои сакат да бидат позитивни, сакат да бидат добри. Луѓето кога ќе дојдат, ќе пробат нашата храна, нашите специјалитети, кои се дел од медитеранската кујна, кој има многу зеленчук, различни вкусови, кои се специфични, но и се од производи кои се од нашето подневје. Тогаш ќе видите зашто земјоделските производи од Македонија се ценети на другите пазари. Или кога ќе го пробате нашето вино. Нашето вино се разликува од другите затоа што има во Македонија многу сончеви денови, има ветар, чиста вода, но и многу љубов која се создава виното. Во нашето вино е
содржено сето она мака, труд и пот да се дојде до нешто што било на времето пијалок на боговите, а сега пијалок е за сладокусците. Оние што знаат да проценат што е квалитетно и што е вредно. Така и во сето друго, во сето оние творби што ги имаме, и материјални, и духовни, човек може да се насладува и да почувствува она што е моќ на минатото, моќта на сегашноста и она што не инспирира за иднината. European Times is here in Macedonia to portray the country to our readers as a preferred business, investment and tourism destination. How would you describe the current international image of Macedonia? Па Македонија има на CNN по добри нешта, по она што го постигнува и она што го промовира. Значи, на глобалните медиуми во списанијата можете да ја видите она кампања што ја имаме, да ги привлечеме и туристите, и бизнисмените, и сите добронамерници во Македонија. Тоа е представата за Македонија. Како земја која е гостољубива, со луѓе кои сакаат да го покажат сето она што го знаат и умеат и она што го постигнале. Но она што се случува на глобален план е присутно и кај нас. Доаѓаат нови генерации со нови барања кои се успешни во тие глобални настани. Например, имаме ние млади луѓе кои имаат свои компании кои ги подготвуваат дигиталните анимации за секој година што се кандидати за филмовите за Оскар. Имаме наши музичари кои секојдневно продуцираат музика и онлайн ја праќаат на сите тие студии во свет каде што има потреба од музика, джинглови. Имаме исто така македонски музичари кои се присутни во многу реномирани светски групи. Тоа е сликата на Македонија. Македонија на успешни луѓе, Македонија која, иако е млада држава, има долга традиција, долга култура која се темели на многу негување и чување на нешто што е специфично. Тоа е представата за Македонија и сакаме таква да остане. Она што е дневна политика е одговорност на политичарите, на медиумите и она што го создаваат. Секаде во секоја земја има дневни настани кои се резултат на политичарите, на медиумите. Но општата слика за Македонија е сликата на земја каде секој пат може да најдете нешто ново, да се подсетите на нешто старо, а и да доживеете нешто што ќе го посакувате во вашиот живот да го сретнете во иднина. Така да тука може да почувствувате хармонијата на минатото, сегашноста и иднината. И таа е сликата за Македонија, која е позната не само по тоа што е опишано во античките ракописи, античките легенди, не само тоа што е напишано во Библијата, кога македонецот го поканува Павле да дојде во Македонија и да помогне. Нешто е Македонија опишана во многу историски записи, кои другите држави, затоа што станале порано држави, зеле дело тоа кон себе и сега им се чини дека Македонија тоа сака да им го одземе. Не. Се што е создадено ова тло им припаѓа на сите. Така да и споровите околу Александар Македонски. Тоа им припаѓа на сите, не само нам. Мајка Тереза, тоа е личност што е дала она што треба да го прават луѓето во однос на изнемоштените, обесправените за целиот свет. Луѓето што биле тука, зеле од оваа култура, како основачот на модерна Турција, Кемал Мустафа, чие семејство потекнува од овие простори, или основачот на модерен Египет, Мохамед Алија, кој потекнува од овие простори, или многу печалбари, луѓе кои оделе од овој простори, пренесувале дел од своите навики, обичаи во други земји. Во многу земји ќе најдете луѓе по потекло од Македонија. Не само од Македонија, од Балканот, од регионот, од Медитеранот. Така што живееме во свет во кој треба да споделуваме, не да го чуваме, не да го имаме само за себе. Така да некој пат доаѓаме до погрешни интерпретации да она што ние го правиме. Го правиме да се сочува, затоа што сите споменици во Македонија се спомен за луѓе кои оставиле трага на овој простор и треба да се почитуваат и счуваат за идни поколенија.
да доаѓаат луѓето и да се подсетуваат на тоа што е добро, нешто што е корисно и за она што е постигнато, за да се памети и да се учи од тоа. Но имаме и нешто кој не, например, Македонија е една од редките земји кон својата еврејска заедница се одолжила на тој начин што создала фонд за Холокауст и изградила центар на Холокаустот, кој не е музеј, туку е училиште, како не треба се постапува кон другите. Да биде училиште за идните поколенија да не робуваат на предрасуди и стравови. Исто така и новите музеи во Македонија кои се направени, е да се сочува она што е наследство за севкупната човекова цивилизација. Затоа тие трагови и тие артефакти што се пронајдени на ова тло се придобивка за севкупната човекова цивилизација. Е тоа и сакаме таква Македонија да се гледа. Од големата слика и уделот на луѓето од овој простор што го дале за севкупното човештво. How do you see the future developments of the Republic of Macedonia? Знаете, американците имаат една мудрост која вели past is history, future is mystery, present is gift. Значи, да го користиме она се тоа што го имаме денес, за да живееме денес, за да можеме да создадеме подобро минато за идните поколенија. Се вели дека историјата не се менува. Но ако вие работите на денешнината и на сето она што денес се случува, вие влијаете на иднината, на минатото на идните поколенија. Така да иднината на Македонија гледаме во контекст на сето она што е на овој простор, минато, сегашност и иднината да биде многу попријатна. Иднината да биде многу очекувана. Например, мојата прабаба целиот свој живот го поминала во едно село, а сменила 7 држави. Мојата баба 6 држави. Татко ми променил 4 држави. Јас сум променил 2 држави у мојот живот. Сака мојот син и идните поколенија да живеат во една држава. Да имат известност. Да не почнува секоја генерација од почеток. Да не почнува да гради на основа на рушевини, туку да гради на цврсти темели кои се градат сега и на основа на нив ќе се издигнува она што ќе биде за воиднина. Така што сите што живееме на Балканот, сакаме иднина која ќе биде предвидлива. Настаните кои не обкружуваат Северна Африка, Блискиот Исток, настаните Украина, создаваат кај луѓето стравови, создаваат кај луѓето психози, притисоци и неизвест каква ќе биде иднината. Кои луѓе се присутни и креатори на сегашноста, тие ја креират и иднината. Ако дозволиме лоши луѓе да се обединуваат, ќе имаме лоша иднина. Ако промовираме, подржуваме добри луѓе со добри идеи, добри мисли, таква и иднина ќе не очекува. Your Excellency, if you can please give a personal message to our 2.5 million readers, why to come to Macedonia, either being as a businessman, an investor or as a tourist? Why Macedonia? Лична порака е да дојдат во Македонија затоа што е Македонија, Македонија. Нешто што е различно од другите, но многу блиску и идентично со другите. Значи има своја специфичност. Македонија е место каде се заљубувате од прв поглед. Затоа што некој пат луѓето имаат потреба од мир, спокој, чиста храна, чиста вода и чист старт за нов бизнес. Тоа го нуди Македонија. И по тоа е препознатлива и тоа е мојата лична порака. Дојдете и уверете се во тоа што го имаме, а не тоа што го зборуваме. Лично да го почувствувате амбиентот, гостопримливоста на луѓето, отвореноста и сето она што е можност да се успее. Ви благодарам повторно на отво еното време. Thank you very much for receiving us here today.